Во Пробиштип започнаа градежните активности за подготовка на платформа за поставување на компостерски единици за преработка на биоотпад. Едната локација се наоѓа во непосредна близина на градскиот пазар, а втората во населбата Калниште. Општина Пробиштип е првата општина во државата која имплементира ваков проект, чија вредност изнесува 277.000 евра. Ќе следуваат фазите на обуки на населението за соодветно користење на населението и на субјектите, правните лица кои што ќе ги користат овие компостерки. Во исто време ќе се следат и параметрите на ѓубрето кое што ќе се собира и видовите, количините на отпад кој што ќе го собираме, врз основа на што и ќе се направат подоцна анализи, како ќе се управува со тој отпад, колку ќе бидат заштедите за комуналното претпријатие, идните заштеди за соодветно депонирање на отпад и безбедно еколошки депонирање на отпад на идната регионална депонија и колкава заштеда ќе имаат луѓето кои што тоа ќе го користат.